Со финансиска поддршка од Светска банка, Јавното претпријатие за државни патишта на Република Македонија десетина дена ја спроведува акцијата за поставување столбови и електрични светилки за осветлување на 12 клучки и крстосници на регионални патни правци во Република Македонија. Со проектот се опфатени клучките во источниот регион, кај Оризари и Стибањ и Виница. Вкупната должина на осветлениот пат на овие 12 клучки изнесува 10.200 метри, а ќе бидат поставени вкупно 260 еднокраки и двокраки канделабри. Инвестицијата е во вредност од 36 милиони денари. Оваа активност се очекува да заврши до средината на наредниот месец. Во информацијата на Јавното претпријатие за државни патишта се истакнува дека во Кочанско-Виничкиот регион ќе се осветли клучката кај Оризари на делницата Кочани — Виница, каде ќе бидат поставени 21 канделабри во должина од 840 метри, како и кај клучката Истибање на делницата Кочани — Виница со 18 канделабри. Исто така, осветлување добива и дел од делницата Виница — Кочани, каде на должина од 640 метри со 16 канделабри ќе се осветли и овој дел. По завршувањето на осветлувањето на веќе споменатите клучки, ќе следи и осветлување на уште шест клучки, од кои една се наоѓа во Кочанскиот регион. Според најавите, ќе се осветлува клучката Кочани 2 на делницата Кочани — Зрновци и на истата ќе бидат поставени 36 канделабри во должина од 1440 метри.